Тетово ќе добие модерно шеталиште. Започнаа работите за уредување на тротоарите од двете страни на булеварот Илирија, поточно од кружниот тек на плоштадот до кружниот тек кај Монопол. Во моментов се раскопуваат старите тротоари. Ќе се реконструираат двете страни на тротоарот, значи на булевардот. Околу 1300 метри должина имаме. Предвидено е шеталиштето да биде уредено со нова урбана опрема, ново осветлување, бекатон плочки и зеленило. Во тротоарите, значи, ќе имаме жардињери со подигнати зидови. Со подигнати зидови, жардињери ќе имаме за подобро одржување, значи, на зеленилото. Ќе имаме бекатонизирање со избран модел, значи, на тротоарите. Ќе имаме ново осветлување. Кога велам ново осветлување, значи интерно осветлување само на тротоарите со лед лампи, што ќе биде и многу поевтино за општинава. Ќе имаме урбана опрема, клупи ќе имаме, ќе имаме контејнери, ќе имаме места каде што ќе се стават велосипедите и, значи, мислиме да биде едно модерно шеталиште, значи модерен тротоар. Тетовци велат дека вакво место каде ќе можат да прошетаат одамна му е потребно на градот. Ова требаше порано да се прае, не сега, сега е многу касно, ама треба на повеќе места да се има ваке, па не за сега, па и за навечер излага луѓе овде, шета со деца, со маж, со жена, со млади. Ова цело го прават пред избори само, ништо друго. И тоа ќе трае може 5 месеца, 6, до првиот дожд и ќе се уништи. А му треба ли на Тетово вакви шеталишта повеќе? Нормално, нормално. Сега како воведоа и паркинг зони, мислам дека се подобрува, многу на подобро. Тоа е добро што сега се гради. Што се гради, што се гради, би беше добро. Па нагоре, се, кај ќе се заврши ова, па ќе тураат тие ка масе, столице, исто. Сега да се направи нормално, дека да биде подобро. Друго што да ви речем. И би требало повише да има. Еве, улица кај што живеем ја, бербат. На Благоја Теоска тротоарите никако. Тоа е за поздрав, не само ова, него низ повеќе места во градов. Целата инвестиција е вредна околу 55 милиони денари. Работите се очекува да завршат за 2 месеца.